Почитувани, на денешен ден, пред точно две години, го надминавме речиси тридеценискиот проблем и си подадовме рака со соседна Грција. Направивме историски чекор кој за нашата држава значи траен мир, стабилност, безбедност, сигурност и економски просперитет. Договорот од Преспа е пример за храброст и визионерство на премиерите на двете држави, кој придонесе отвореното прашање да се затвори во интерес на двете држави, нивните граѓани и нивните иднини. Додека Зоран Заев, СДСМ и владата се поставија државнички и одговорно пред интересите на граѓаните, Христијан Мицковски и ВМРО-ДПМНЕ правеа сѐ да се спречи напредокот и интегративниот процес. Мицковски и ВМРО-ДПМНЕ го критикуваа договорот од Преспа, не го признаваа уставното име, но тоа не им пречеше кога нивните пратеници добиваа плати од Собранието на Република Северна Македонија. За среќа, нивните деструктивни обиди за блокирање и кочење на напредокот не успеаја. Нема да им успеат ниту обидите за враќање на државата назад во времето на изолација и поделби. Со овој договор затворивме едно историско поглавје и го отворивме патот кон развојот, добрососедството, соработката и вратите кон Европска Унија и НАТО, кои цела деценија ни беа затворени. Денес сме рамо до рамо со најуспешните, најразвиените и најсилните. Покрај членството во НАТО, договорот не однесе чекор поблиску до Европската Унија. Конечно ги отворивме вратите на нашата европска интеграција. Во март 2020 Европската Унија донесе позитивна одлука за започнување на преговорите за членство. Ги штитиме државните интереси и градиме иднина за нас и генерациите кои доаѓаат. Благодарам.